Што бара вице-премиерот Изет Меджити, министерот Таравари, па дури и заменик министерката Викторија Трајков во Америка? Таму оди делегација на премиер. Сигурно вие не мислите дека јас ќе го ставам ранчето од дома, ќе го наполнам со лична гардероба и ќе се качам на првиот авион и ќе отидам во посета како премиер. А шо мислите, ја да спакувам ранчето со личната гардероба и да отидам така, а шо да не? А ти си слушнал за на Уругвај претседателот кој што со својата буба од прв до последен ден на своето работно место идеше без обезбедување, без ништо. Шо, Македонија е поголема и поважна држава од Уругвај? Не можам да разберам, ако не беше тамо било кој од овие кои што ги спомена, немаше да има содржаен ручек и содржајна вечера. И кој се па импактот, влијанието од твојата посета на Вашингтон, содржајна, влезот твој во оптиката на периметарот на администрацијата на Доналд Трамп? Еве шо праеше Викторија Трајков, она била у делегација. Шо делегираше овдека Мицковски у кафичов у Нью Йорк? Панделки. Шо делегираше овдека заменик министерката за европски прашања во Нью Йорк, у кафич? Ова е туризам.